Полициските сирени уште еднаш ја потресоа Битола, но овој пат со трагични последици кога синоќа околу 20 часот се судрија патничко возило Фиат Пунто со ресенски регистарски таблички и товарно возило Шлепер со скопски регистарски таблички. Животот на лице место го загуби ресенчанец од собственик на патничкото возило. Несреќата се случи на магистралниот пат Битола Прилеп во близина на селото Српци, 1200 метри во близина на надвозникот кај селото околу 20 часот при директен судир на двете возила. Сообраќајна незгода во која учесници се патничко моторно возило Фиат Пунто со ресенски регистарски таблици, управувано од Гоце Т, 29 годишен, кој починал на лице место. Смртта е констатирана од доктор од итна медицинска помош. Возило тегнач марка Рено со скопски регистарски таблици и полуприколка Шмиц, исто со скопски регистарски таблици, управувано од МЦ, 61 година, од Крива Паланка, кој што во незгодата се стекнал со тешки телесни повреди. При судирот на двете возила на лице место загина возачот на патничкото возило, додека возачот на товарното возило поминал со телесни повреди. Синоќа бил хоспитализиран во битолската болница, се здобил со фрактура на прстот на ногата и е надвор од животна опасност и утрово е пуштен на домашно лекување. Причините за оваа несреќа се истражуваат. Патот Битола Прилеп синоќа до полнок беше затворен за сообраќај додека траеше увидот од страна на основното јавно обвинителство и екипите на СВР Битола, а возилата се пренасочуваа по стариот пат. Во непосредна близина на местото на синоќешната незгода, на истиот патен правец пред 3 месеци, при судир на две возила животот го загубија 7 лица. Инаку ова е втора тешка сообраќајна несреќа во Битолско во изминативе 2 дена. Во вторникот, при судир на два автобуси на патот Битола-Демирхисар, беа повредени 21 лице, од кои 4 со потешки последици.